Денеска организираме јавна трибина, односно презентација на нашите капитални проекти, кои што се замислени да ги најавени се разбира и предизборно, но мораме и да ги изведиме се со цел да им покажеме на нашите граѓани дека знаеме во што ги вложуваме средствата. Ваква презентација не е за прв пат организирана, уште знаете дека во декември имавме слична презентација, дискусија, каде што активно учествуваат граѓаните и местните урбаните заедници. Целта е да изведиме проекти кои што, за жал, централната власт не успева да ни помогне, него мораме да бараме алтернативен начин на финансирање, а тоа е со општинска обврзница, општински обврзници кои што не се ни новост, ни прва општина, ни единствена општина која што го планираме ваков начин на финансирање. Со тие обврзници би обезбедиле доволно средства комплет да ги изработиме денеска презентираните проекти. Нашата цел економично и домаќински да работиме го потврдува извештајот на UNDP со тоа што сме една од најуспешните во 80-те општини во Македонија, во првите 10, кои што навистина правилно финансиски ги распоредува сите наши трошоци. Воено и желбата да заштедиме нешто ни пропаѓа во вода, со тоа што во ова енергетска и економска криза, знаете дека јавното осветлување го префрливме на јавното предпријатие Енергоприлеп, кој што само после 2 месеци ни се одземени ингеренциите и со тоа, покрај тоа што заштедивме 10 милиони денари, останува повторно да бидеме на слободен пазар и да ги плаќаме според моменталната берза тие сметки. За колку пари станува збор, за кој би се задолжила општината преку сега? Кажат други. Вака, некаде се работи за задолжување од 5 милиони евра, бидејќи обемот на проектите кои што ги имаме зацртано, коштаат навистина толку, дел од тие проекти, кои што навистина максимално би ги потрошиле во границите на очекувањата, на потребите на граѓаните, значи повеќе на инфраструктура, но и вложување во енергетски исплатливи, обновливи извори на електрична енергија. Од искуство и на други општини, знаеме дека и претходната година Министерството не даде согласност, но ние сме оптимисти и упорни ќе бидиме да обезбедиме и на таков начин средства од обврзници. Кога владата се задолжува со евроврзници, зарем друга алтернатива постои. Ние имаме во тековната година голем процент на враќање на стари долгови затекнати од претходната власт, односно за исплата на автобуси, на градинки, друг начин немаме на финансирање на овие проекти. Кога затекнавме општината, навистина повторувам дека се работи за огромен долг кој што општината редовно и го исплаќа тековно, но и ни ги стеснува рамките на буџетот планиран за оваа година. Па повеќе од 70 милиони денари е годишната исплата на затекнатите покапитални, да речем, повеќе повредни моменти, а додека поситните сигурно нема да ги имаме. Како не, ние имаме и проекти кои што и од буџетот финансираме, знаете, и во тригодишната развојна програма ние проектот и за асфалтирање на огромен број на улици, тоа е само еден, и уште неколку крушен тек имаме. Значи ова е само дополнителни средства кои што сме должни да ги обезбедиме за катна гаража, исто така, тоа е од нашиот буџет. Овие се проекти кои што навистина коштаат многу повеќе и вреди да се задолжи. Но предизборната програма немаше и финансиска конструкција, односно издатоци како енергетската криза. Ние не знаевме дека толку огромен дел од средствата ќе ги дадеме за исплата на електричната енергија. Од 18 милиони предвидени или тогаш затекнати годишни издатоци за исплата на струја достигнаа до 60 милиони. Како опозицијата тоа ќе го прокоментира? Како што кажа градоначалникот, значи во рамките на работењето на локалната самоуправа на општина Прилеп, во потесен избор влегоја неколку проекти кои се надеваме дека ќе му го олеснат
животот на глеѓаните и градов Прилеп би станал попријатно место на живеење. Но сепак локалната самоуправа како институција може да даде предлог, а конечниот избор на кои проекти ќе се реализират, бараме помош од пошироката јавност. И не случајно и оваа трибина, оваа презентација ќе биде за да ги собериме што е можно повеќе податоци, односно позитивни или негативни, за да можеме да направиме правилен избор на проектите. Во потесниот избор влегува тружен тек над речното корито на градската река на местото викано Табана. Тоа беше еден од и од поранешните проекти и еден од проектите кој го решава едно од најтесните сообраќајни грла во градот. Втор проект, многу значаен за развојот на градот Виднина, е пуштање на пробивање на улицата Победа, исто со мост над градската река, некаде во близина на градскиот базен, а улицата Победа, само за појаснување на граѓаните, го поврзува левиот и десниот дел од градот со една од најубавите населби, типската населба, и овозможува реализација на веќе изработен детален урбанистички план на населбата Градина. Почнува некаде, се вкрстува со улицата Александар Македонски, некаде во близина на бензинската на Мак Петрол, продолжува кон север, кон Маркови кули, се поврзува со улицата Васко Каранджелески. Она е улица која води кон Вештачкото езеро, односно, популарно речено, улицата покрај касарните. Значи, со ова трансферзала се овозможува предуслов за развој на еден дел од градот каде што се планира развој, каде што се планира нова населба во стилот на еден урбан дел, во кој се застапени сите видови на домување, покрај домувањето нормално и придружните содржини, трговија, услуги, спорт и рекреација, парковско зеленило и така натаму, се она што бара домувањето. Домувањето само по себе не значи ако не се овие предуслови, школство, образование и така натаму. Тоа беше вториот проект. Третиот проект е влезовите во сите градски населби се еден од првите впечатоци кои ги стекнуваме за еден град. Влезот од кај Лукоил веќе е среден, тој е најдоминантен влез од Скопје. Влезот од Битола кон Прилеп, од Салида кон могилата на Победените и центарот на градот е релативно среден, бара трпи уште мали корекции, но е релативно среден. Влезот од Крушево кон Прилеп, улицата Леце Котески, во теке тендерот и изведбата за следување, ни остана следување на влезот улицата Орде Чопела кон патниот правец Македонски брод. Ете, третиот проект е баше следување, односно дел од средствата, како што кажа градоначалникот од Обштинската обврзница, да се отрошат на следување, односно изградба на влезот кон Македонски брод. И последниот проект е во стилот нова енергетска криза, поставување на фотоволтаични панели, односно производство на електрична енергија од обновливи извори на енергија на сите, на крововите, на објектите кои се во собственост на Општина Прилеп. А тоа се сите основни и средни училишта во Прилеп и прилепските села кои се во атарот на градот Прилеп. Со ова во голема мера би се подобрила финансиската состојба на самата локална самоуправа, бидејќи таа влајче огромни средства за а и дел од средствата кои ќе останат може слободно да се јавиме како производители на електрична енергија преку јавното предпријатие Енергоприлеп. Значи, локалната самоуправа издвои 4 проекти кои можат да се покријат финансиски со овие општински обврзници. Тоа е кружниот тек над реката Оревоечка на местото викано Табана, а втор проект е пробивање и реализација на целокупната инфраструктура на улицата Победа,
А трет проект е средување на влезот Прилеп Македонски брод. И четврт проект е поставување на фотоволтаични панели на сите објекти во собственост на Општина Прилеп. Тоа се основните и средните училишта на територијата на Општина Прилеп. Тоа добиваме услова? Бенефитите Прилеп со првите три проекти, тоа се чисто инфраструктурни проекти, кои го означуваат развојот на Прилеп и граѓаните од Прилеп добиваат по-добри инфраструктурни комуникација од еден дел во градот во друг дел од градот. Слепите црева, односно горливите места со обрачајни јазли ги средува за по-лесно функционирање на самите граѓани од едниот дел во другиот дел од градот. Со улицата Победа спомнав се овозможува развој на еден дел од градот кој е предвиден за натамошно ширење на градот, а со фотоволтаичните панели во склад со условите кои ги наметнува светското стопанство, производство на електрична енергија и искористување на обновливите извори на енергија. Значи, Општина Прилеп ќе оди со задолжување со обезбедување на дополнителни пари за финансирање, како што нагласа градоначалникот, на неколку капитални проекти, кои што денес се предмет на јавна расправа оддека. Зависи од учесниците кои капитални проекти ќе добијат приоритет и ќе бидат финансирани со брзници. Финансирањето со брзници, односно со хартија од вредност, е новина за општините, тоа го практикува државата, често посега за покривање на дефицити и финансирање на одредени проекти, меѓутоа општините направија, неколку општини направив необит минатата година, тоа беа Штип, Газибаба и не знам што нека општина, да ги финансира своите капитални проекти преку издавање на обврзници. Тоа го пробавме и ние во декември, меѓутоа ја повлековме таа заради некомплетност на и доцнење со одредени процедури, ја повлековме предлог од одлуката за задолжување со обврзници и на наредна седница ќе оди таа одлука за задолжување со обврзници. Имено, што добива Прилеп како општина, добива 2-3 крупни проекти финансирани со средства обезбедени од врзницата, кои што ќе се враќа во наредните 7 години. При тоа, врзницата и овозможи на општината следните погодности. Во периодот на амортизација, односно 7 години, се плаќа само каматата кон имателите на обврзницата, додека последната седната година со последната рата на отплата на каматата се отплаќа вкупниот износ на обврзницата. При тоа ние мислиме дека во наредниот период општина понатаму ќе продолжи да огради својот фискален капацитет, односно дека во наредните 5 до 7 години општина Прилеп воопшто нема да има проблем кога ќе дофта са обврзницава да може наеднаш еднократно да ја исплати, заради тоа што, како што кажав, општина Прилеп е една од петте најголеми општини во републиката и има фискален капацитет за тоа да го финансира, односно да ја амортизира, односно да ја отплати таа обврзница. При тоа задолжувањето, вклучувајќи го и задолжувањето кредитно или со обврзници, се врши, се стартува со одобрени, со одлука за задолжување која што е должен да ја донесе Совет. При тоа, пред да одлуката стигне до Советот, треба да се одржи јавна расправа, на која што граѓаните и сите заинтересирани правни и физички лица ќе го дадат своето мислење по однос на предлог проектите што се финансираат. Од таа јавна расправа се усвојува записник, кој што со предлог одлуката се усвојуваат од страна на Советот и се доставува до Министерство за финансии за давање согласност за задолжување на општината. Очекувате Министерството да прифати согласност? Ние мислиме, на мислење сме дека Министерството нема да ни направи никакви проблеми, заради тоа што ние се задолжуваме со обврзницата во рамките на можностите на буџетот, односно, согласно на Законот за финансирање на локална самоуправа, Општина Прилеп може да се задолжи во висина на остварените тековно оперативни приходи на основниот буџет во претходната година.
значи се работи за резултатите кои што буџетот ги има постигнато во 2022 година. Како што знаете, на 15 март општина Прилеп, односно Советот на општина Прилеп, го усвои финансискиот извештај, завршната сметка и четвртиот квартален извештај за извршувањето на буџетот. При тоа, тековно оперативните приходи на основниот буџет за 2022 година остварени се во износ од 366 милиони. И тоа е оној горен лимит кај што може да се задолжи општина Прилеп, односно тоа е некои 6 милиони евра. Ние не се задолжуваме за 6 милиони евра, него за 5 милиони евра, и мајчи во предвид дека општина Прилеп има тековно наследени обврски од претходен период кој што треба да ги сервисира и да му дадеме една можност на буџетот една еластичност за да може да ги сервисира веќе преземените обврски од претходен период. Оние испитувања и пресметки очекуваме дека каматата на обврзницата би достигнала би имала некоја камата на годишно нивото околу 4,75 до 5%. Тоа би била некоја до 237 до 240 000 камата на годишно ниво евра на 5 милиони задолжување. При тоа мислиме дека тој финансирањето со обврзници ќе не релаксира во наредните години да можеме да финансираме од основниот буџет и други капитални проекти, како што напомна градоначалникот оваа година веќе тригодишна развојна програма со буџетот, каде што ќе видат од основниот буџет одвоени 2 милиона евра, односно 120 милиони денари за рехабилитација и асфалтирање на улиците во градот кој што се во да речам во едно лошо состојба. И обрзницата ќе ја понудиме на пазарот на харти од вредност преку Комисијата за харти од вредност и мислиме дека ќе има доволно заинтересирани од пензиски фондови, втори пензиски фондови, инвестициони фондови, па и граѓани кои што би биле заинтересирани да купуваат обрзниците. Така да мислиме дека нема да имаме проблем со реализацијата на со продажбата на обрзниците.